Мислам дека никако нема да влијаат, веројатно може само позитивно да влијаат. Секогаш наша цел било и останува до крај да најдеме договор. Договорот е гаранција за реализацијата на новите законски решенија, било кои да се одржаваат, посебно во правосудниот систем. Знам дека денеска има веќе работна група создадена, стојам на располагање на потребите на работните групи да се појавам и јас и господинот Мицковски секако дека го прифати. Сериозно е прашањето, не сме толку далеку од решение, можеме да се изнајдат решенија. Некој ќе каже, еве го овој повторно оптимист, ако не сме оптимисти, тоа не движи кон решение. Верувам дека може да се најде решение. 15 септември доаѓа и да не се најде решение, не дај Боже, предметите одат кај државниот обвинител. Ако се најде решение во законот, пак одат кај државниот обвинител. Значи, секако е тоа решението, веројатно на специјалната обвинителка Катица Јанева, тоа е поривот да ги предаде предметите на доближувањето или наближувањето на самиот закон. Значи, уште еднаш, јас верувам, можеби нема да успееме, но верувам дека треба да направиме сѐ да успееме да се договориме и парламентот со консензус да го изгласа законот за јавното обвинителство. Како е воопшто можно некој што е во притвор да издава наредби, нели, да управува со институции? Дали е тоа дозволено за сите што се во притвор? Секако. Имаме деловни луѓе кои што ги потпишуваат платите во притвор. Им се носат тамо со дозвола на судија, секако тоа е регулирано во законот, со дозвола на судија соодветно, не знам дали е тоа истражен, предистражна постапка, како ги водат судиите, за секој граѓанин тоа што е овозможено, овозможено е и за Катица Јанева, која што исто така во притвор, како и други притвореници. Значи, знам дека имало случаеви стварно, таму се потпишуваат плати, таму се носат одлуки, таму се спроведуваат одредени постапки, заради тоа што тоа се, да напоменам, сѐ уште осомничени лица кои што не се осудени и не им е потврдена казна. И системот може да функционира. Имаше информации за лидерска средба. Може ли сега прашање малку на темата? Да, само, не, да завршим со политички. Очекуваме Ама сега не сте во ред. Очекуваме од работните групи да ни кажат дали има потреба од лидерска средба. Тие денеска имаат средба, ако секако тие заклучат, двете страни од работните групи, јас сум подготвен, ќе си каже и господинот Мицковски, веројатно и други лидери ако треба ќе повикаме. Целта е да изнајдеме решение, односно да помогнеме на стручните луѓе од преговарачките работни групи да се изнајде решение.